Да, ти тука да го читаш, а ние натре да има, ама кој така е да излезе? Можете така да направите? Можеме. Еднам за вас. Чекай, попадам еще еднаш. Разговаряме на... Ние инсистираме законот прво владата да го објави, рокот за донесување на законот да го продолжи за 3 до 5 месеци и се разбира резултатите од дебатата да бидат земени предвид и нашите забелешки да бидат вградени во конечната верзија на законот. Сакам да ве потсетам дека ваквиот пристап на владата кој што сака во кратки рокови да го донесе законот за медиуми за нас е неконструктивен. Сакам да ве потсетам дека во рамките на диалогот што го имавме со владата во изминалите 2 години, владата не почитува ни еден од тие заклучоци што сме ги договориле. Прво беше дека медиумската легислатива ќе биде измената во правец на вградување на директивата за аудиовизуални услуги и препораките на Советот на Европа. Со сегашниот предлог закон кој што владата го нуди, имаме сознание дека се проширува опфатот. Исто така владата во изминатиот период презема обврска пред работната група на ЗНМ и владата да дојде да го објасни законот. Тоа никогаш не го направи. Исто така во текот на овие 2 години владата на 2 пати се обврза дека ќе го објави законот за медиуми на незината веб страна и тоа и покрај нашето инсистирање без никакво објаснување тоа досега не го направи. Ние сме заинтересирани за конструктивна отворена дебата, меѓутоа не сме спремни да легитимираме еден процес кој што не гарантира дека дека ќе имаме време прво законот да го анализираме, да обавиме дебата со колегите и секако да спремиме аргументирани сугестии и предлози до владата, а уште повеќе сме заинтересирани тие сугестии да бидат прифатени. Ние на представниците на Европската комисија и на сите странски амбасади во Скопје им објаснивме дека сме многу заинтересирани да учествуваме во ова дебата, меѓутоа инсистираме на минимум услови за да може таа дебата да личи на него. Ако вие сметате дека ова што денеска се случува е дебата во услови зборуваат за законот, а ние уште не го знаеме законот, тогаш проценете сами. На дебата на која што освен ЗНМ ниту една медиумска организација, медиум или новинар не е поканет, ние сметавме дека е неопходно да станеме и со символично да покажеме дека не сакаме да учествуваме во фингирање на дебата за закон за кој што никој не знае што содржи. Закон кој што треба да регулира од односи во редакција до статус на новинар и на новинарство не може да помине зад грбот на медиумските организации и зад грбот на нас новинарите. Затоа сметавме дека со заедничката изјава сите медиумски организации и со присуството на колегите тука денеска покажавме дека нема да дозволиме да учествуваме во лажирање на нешто што се нарекува дебата. Министерот Ивановски не сакаше да ја земе изјавата и да го чуе ставот на ЗНМ, на МИМ, на синдикатот? Целиот однос кон нас говори каква е замислата и какви се мотивите за ова законска регулатива. Во таа смисла не е тешко да се заклучи дека намерите не се добри.